Го представува последица на подеденоста на собранието на владата, која што резултира делумен резултат на системот за поедини листи. Владата и владачките партии кои ја формираат владата го контролираат собранието, наместо да биде обратно, собранието да ја контролира владата, како што тоа е предвидено со Уставот на Република Македонија. Бидејќи собранието подредено на власт на владачката партија и на владата, тоа само ги носи, односно представува властачка мајорија, што ги носи законите кои што најголем дел ги предлага владата, и обично овие закони се и одговараат на владачката партија и се насочени кон задоволување на интересите на само дел од граѓаните, а не на јавниот или општествениот интерес. На овој начин се представува на некој начин не директно, него скриено купување на гласови, и на тој начин со тие популистички мерки се задоволуваат интересите на дел од граѓаните, уште на наследните избори гласаат за оваа партија, и партијата и покрај тоа што него го подобрува животот на сите граѓани на државата, сепак се одржува на власт токму со гласовите на граѓаните кои што чии интереси ги задоволила во текот на нејзиниот